Законот по кој што Собранието Сакам веднаш да кажам дека ние пред година и нешто го истеравме од онаму ѓаволот, ќе го истераме и од тука овој ѓавол. И да кажам на крајот, овој, сите закони, сите до сега донесени правилници не се користат во корист на граѓаните, во корист на сиромашниот пензионер, него тие се користат само во корист на една класа или што ги има кланови. Во овој случај се направи грешка со овие илјадарка и илјадарка, по мене, затоа што ако ја земевме по тој принцип на пресметка, сите ќе земевме овој пат по 1975 денари. Уште не сум направил, зашто бев на улица излезен. Сега, најхармоничен закон, ради тоа. Доста е више со поделбите на пензионерите. Знаеме ние дека целата ситуација сега ја подгреваат, значи, одредени политички партии. Не сакаме да именуваме никого. Значи, нашата цел не е да постои подела, па да браниме некого или некого да критикуваме. Ќе ве повикам, значи, тоа тука негде во почетокот на декември ќе биде, ќе бидеме пред канцеларијата на Европска Унија. Нашиот глас доправа ќе биде слушнат. Тоа сите да го знаат. Не, не, соки, соки. Видите, ви оставив примерот тука. Како е можно тоа да си манипулираме?